Временските прилики го удостоија чествувањето на големиот празник за виничани Свети Трифун, бидејќи според нашите локални верувања и убедувања, какво ќе биде закројувањето, таков ќе биде и берикетот. Убавите сончеви зраци го осветлија и кумството на Душко Китанов, на чија нива со сите верски обреди се изврши традиционалниот чин за закројување на лозјето, а воедно и предавање на кумството за догодина на младиот кум Кире Андреев. На источната страна од виница, кумот Златко Ѓоргиев со кршење погача го благослови новиот кум Љупчо Стојмиров. Старите лозари од Виничко велат дека годинава била добра за лозарството и од година во година истото е во подем. Како подрачје со долгогодишна традиција лозарството, мислам дека името потекнува од лозарството, значи, иначе климатските промени, лозјето секој си го дава своето, сега зависи од, оно си го дава своето. Можда ако не оваа година, наредното. Пример, јас имам лозје, еве, најгоре на ридот, старо лозје. Значи, у карпа се, сега веќе лозјето се нелепо доле. Полесно за обработка, не се копа со, како да кажам сега, по винички со дикел, оти јас сум копал. Така да, мислам, малце е пософистицирано и е полесно за обработка. Али сѐ у сему е, мислам, добро е и многу голем подем у Виница, лозарството ептен. Празнувањето на Свети Трифун, кое започна уште минатата недела со дегустација на вино и ракија, па со лозово овоштарска вечер и се заокружува со голема слава и дружба во виничките ниви, дефинитивно заслужува да прерасне во фестивал на виното со повеќедневна програма во која ќе бидат застапени различни содржини поврзани со историјата на овој град. Пред лозаро-овоштарскиот оброк и општина Виница претстои сериозна задача и подготовка во прославувањето на јубилејната 40-та година со одбележувањето на оваа традиција.